Епа, драги наши гледачи, ете, се наоѓаме во Моклиште, дојдовме овдека со цел да ви прикажеме како изгледа ова прекрасно место, да ве прошетаме и да се чувствувате убаво и прекрасно и во секој случај да уживате во гледката, па може би ќе го посетите Моклиште. Следете најде. О, добар ден. О, добар ден, Данијел. Како сте? Добри? Одлично, одлично. Како што навака? Па добро, еве, дојдовме да го видиме убавото Кавадарци, посебно ова надалеку зборувано Моклиште. Да? Да. Случајно се сретнавме, значи. Случајно. Е, супер, баш ми е драго. Е, сега да ти кажам. Нешто? Па да, еве снимаме една репортажичка и за реклама ни треба. Поздрав за Моклиште. Да, да, ама ајде сега да те вратам малце тука, може ли? Имаш ли да време? Поразговараме. Да, да поразговараме, еве да бидеш дел од емисијата Trend Life. Може? Може. Со задоволство. Ајде. Ајде. Е, баш ми е мило што ете прифати. Како сте ви? Добро, ти како си ми? Одлично. Одлично, а? Одлично, убав ден. Да, па не очекувам да те сретнам тука, да ти кажам искрено. Убави луѓе. Имам доста пријатели во Кавадарци, дојдов да се видам со мои многу, многу драги другари. Така? Кои што се знаеме веќе доста години. И кои Зоран, еве, ако ја, не знам, ако ја гледат емисијата, ќе ги поздравам. Секако дека ќе ја гледат. И така, знаеме од време на време да се видиме, да си подискутираме за... Е, па супер, баш за... убаво. Што се случува во нашите животи, да си дадеме совет, да си исплачеме еден со друг. Супер. Ти добро се Данијела? Добра, одлично браво, да ти кажам. Добар ден. Добар ден. Ние пак се вративме, ама не можам да ги одбијам. Многу ја гледам на емисијата. Се викаше Trend Life, така? Да. Да, ја гледам, имам гледано и навистина ми е драго што и чест што ќе поразговараме малку. Е, супер, и мене исто. Драго, ајде. Фала. Е, ајде, супер. А ти овдека во посета со братчето, а? Да, да. Често, е, баш ми е често драго. Често сме заедно со брат ми, кога патувам из Македонија. Еве, драги наши гледачи, сосема случајно тргнавме за една работа, меѓутоа ќе завршиме за друга работа, за убаво, затоа што на наше огромно задоволство случајно го сретнавме токму Јордан Митев во посета во Кавадарци, баш на исто место. Абе, некогаш кога сакаат работите да се случат, ќе се случат. Кога сакаат, сакаат, така е. Да. Да. Добро, кај мене има многу непредвидени работи во текот на еден ден. Знаат често да ме сретнат многу фанови, па да ме поканат некаде, па некој интервјуа, некој... Така да секој ден кај мене е различен. Не е ништо исто копија ден на ден, така да добро е што ова се случи. Да, искрено. И драго ми е што ќе поразговараме за вашата гледана емисија. Искрено да ви кажам, и мене ми е исто така мило, ќе остане после емисијата да ја доснимаме репортажата и рекламата за Моклиште. Меѓутоа, сепак, ете, убаво што се сретнавме. Да. Па, ајде за почеток. Ајде. Кој е Јордан Митев во приватноста? Сите ги интересира. Што прави Јордан Митев во еден ден? Како му започнува денот? Па, како што кажав, кај мене секој ден е различен, бидејќи јас функционирам како, така кажем, слободен уметник. Не сум државно вработен, така да... Тоа што јас ќе го испланирам и тоа што ќе го направам во текот на еден ден, тоа е тоа. А тој ден може да биде исполнет со некојаш со многу патувања, некојаш да не се случува ништо, некојаш може цел ден да пишувам, некоја, да работам на некоја песна, некојаш може да бидам со фамилијата, а често сум сега во последниот период со фамилијата, затоа што сум во една фаза од животот кај што, мислам дека е најубава, да. Така да се трудам животот да го живеам максимално, да ги искористам моментите, годините, енергијата, креативноста, се што можам да направам позитивно, како за мене, како за моето семејство, така за музиката и за се што е поврзано со мене. Јас сум човек кој што сака да создава убави работи, сака на луѓето да им даде убав совет, другарски совет, најдобронамерен се, дали некој ќе го прифати, нема да го прифати. Тоа е до него. Така, генерално сакам да создавам убави, позитивни работи. Така. Не сакам на никого да му наштетам, на никого не сакам да му бидам и не сум љубоморен. Јас се гордеам со луѓе кои ќе направат нешто во било која сфера од животот, во било која работа, бидејќи секоја работа си е вредна. На свој начин,
Секоја работа има свој позитивни и негативни страни, свој проблематики. Така да не е лесно да се биде успешен бизнисмен, да се биде успешен угостител, успешен спортист, успешен музичар, архитект или не знам што. Успешен земјоделец, ако сакате, и земјоделец, некој да биде успешен земјоделец, и тоа е, да речеме, најчесто кој ќе се спомне земјоделец, е, па шо сега тамо човекот на нивата ми, и тоа е, јас сум бил во таква улога со мојато семејство, така да секоја работа е убава, доколку таа се работи професионално, и поготово ако човек има капацитет да таа работа ја развива во едни поголеми размери, да ангажира повеќе луѓе, да од тие од тоа живеат заедно со него и тие луѓе, тогаш тој човек за мене е непроценливо богатство. Така е. Трудолюбивоста е секогаш таа која треба да излезе на површината кај луѓето и така се стварат и успесите, впрочем. Да. Исто како што и ти си трудолюбив човек, а не се срамиш да кажеш, еве во многу интервјуа си спомнал дека потекнуваш од село, дека потекнуваш од земјоделска фамилија, да, и дека тоа ти представува еден вид гордост и начин на кој си го разбрал и впрочем и животот како функционира. Апсолутно. Јас тоа го имам потенцирано во многу интервјуа, секогаш го кажувам и ќе го кажувам, мада не сакам премногу да го потенцирам повеќе, бидејќи тоа е кажено, но го кажувам со единствена цел да ги мотивирам луѓето кои што децата кои што ете се на да речеме во некоја фаза од 14, 15, 17, 18 години кои што биле и кои што се на во таа ситуација кај што сум бил јас некогаш. А тоа е да не познаваш никого, да немаш поддршка од никого, да бидеш од најобично семејство кое што се бори за преживување, не за не знам што, да не познаваш никаков канал во таа музика, во таа индустрија, да речеме, во таа сфера, и само да имаш една работа, а тоа е талент и амбиција. Тоест две работи, талент и амбиција. И сето тоа значи да биде единствена причина за да се направи нешто во животот, а тоа сум денес јас, Јордан Митев, кој што сум горд на сето тоа. Не сум само бендицом, кој што некој сака тоа така да ме представа. И не сум само бендицом воопшто. Може би мојот... Тоа се докаже еве сега и со тоа што одма прифати да бидеш ете дел од Trend Life. Кај нас само бендисаноста и достоинството ги мешаат. Знаете? Само бендисаноста е нешто друго. Тоа е човек кој што се сака само себе и никој друг. А тоа не е случај кај мене. Јас ги сакам сите, дори и тие кои што може би ми грешат и ми грешиле, но достоинство е нешто друго. Кај нас многу термини се мешаат и затоа доста успешни луѓе, бидејќи не може да се прости успехот, бидејќи не може да некој да се помери со тоа да вие бидете нешто, а сте биле никој и ништо. И цело време значи се гледа како тој успех да му се намали вредноста, што може пониско да се спушти. И ако тоа не може да се спушти, тогаш се оди некогаш и во некои брутални напади, а тоа го имало кај мене во мојот живот досегаше. Но па сето тоа, тие истите луѓе кои што го прават, тие не сваќаат дека кога вие одите по правиот пат и кога на никого ништо не му мислите лошо, тогаш Господ на вас ви помага двојно повеќе и ви отвара многу поголеми врати, кај што ви отвара многу поголеми можности. Така да што беше прашањето? Влегов малку во филозофија. Исто што хубаво, ја достигнавме и целта, да речам, на сето она што сакаш искрено, од срце, од душа да го кажеш. Меѓутоа, мене ми интересира кога осозна дека ти си талентиран, не само за пење, туку и за компонирање и сето тоа останато, бидејќи како што имам сознание во твојата фамилија, немало музичар. Не. На татко ми сестра, моја тетка, таа е наставничка беше наставничка по музичко во Нижното музичко училиште во Радовиш, но
но не била, да речеме, ангажирана, била само како просветен работник, да речеме. Но немало музичари кои што ќе настапуваат, кои што ќе креираат, кои што ќе видат дел од тој свет, кои што ќе има, да речеме, ако не државни, барам некои локални, ако не достигнуваја. Знам дека на татко ми мајка, таа била многу талентирана за пеење, за жал има починато доста млада. Така да, кога осознав за дека сум талентиран, па не знам дали ќе ми верувате уште од кога знам за себе. Значи, првите мои снимки, првите снимки каде што семејството ме снимале со некои тогашни камери, затоа што јас имам чичко на татко ми брат кој што живее во Швајцарија и тогаш, нели, луѓето кои што живееле надвор имале можност да купат камера за себе, нешто. Да. И тогаш тој го имал на некој начин уловено мојот талент, како јас на 3-4 години веќе пеам кај нас во селскиот двор, држам концерт на цела фамилија во тоа време, пример, дојди Лена на Перниче Бело излезе на 89-та година. Да. Јас сум роден 86-та, јас веќе на 3 години, тие денес уште ми стојат снимки. Ги чуваш, така? Апсолутно, ми ги поклони чичко ми. Тоа е за мене многу голем подарок, непроценливо богатство, кој што еден ден се надевам ќе успеам да направам и нешто повеќе во смисол на филм или документарец или нешто слично, бидејќи сакам тоа што јас го поминав и што го поминувам, а мислам и дека и доправа ќе создавам нешто поголемо, да тоа го претучам во едно, во нешто малку поголемо од типот на филм или документарец. И тогаш тие снимки ќе се најдат и ќе бидат реален доказ за тоа дека Јордан Митев не е случајно залутан во ова. Ова не е случајно за тоа што некому текнала е ова е нашите дете, дај сега ќе направиме нешто од него. Не. Значи јас од секогаш знаев дека ќе бидам тоа што сум. Не знаев до каде ќе стигнам, но знаев дека јас ќе се занимавам со музика. Знаеш, кога завршив, кога бев при крајот на основното образование и нели тогаш имаше прашање од наставниците: што сега? И обично некои деца не беа несигурни што ќе бидат, дали ќе бидат ќе одат гимназија, дали не знам ова, она медицина. Ја немав никогаш дилема. Јас ќе бидам музичар, јас ќе бидам пејач. И готово, и тој беше мојот пат одреден од најмали години, најмали, буквално. И никогаш не се посомневав во тоа, никогаш не се поколебав. Едноставно, јас се посветив 100% на оваа работа. Може би затоа и ми е до тој степен позната, каде што мислам повеќе од што се нашите реално македонски можности, толку ја имам навлезено во сршта на оваа проблематика, во сршта на, ако сакате да кажете, шоу-бизнисот, ако сакате тој термин да го употребите, што мислам дека и нашите простори ми се да речеме, прилично тесно за некои работи. Но сме се нашле овде, не можам јас ништо да друго да видам, освен македонец. И на некој начин пак таа негативност која што ја има околу нас и која што знаеме сите во каде делуваме, јас сакам да ја употребам позитивно, за може би ете Господ не случајно некој луѓе ги дава на одредено место, за да можат тие луѓе да направат позитивни промени. Да, така е. Сметаш ли дека голема поддршка ти беше семејството во тој период кога требаше да одлучиш да ја изреализираш твојата идеја да станеш одличар? Најголем. Не ти правеа пречки, како ти сине, па кој тебе таму те знае, имаше ли такви? Не. Тоа никогаш не се коментирало. Најголема поддршка е затоа што тие се што имале, може би немале многу, но велат, нели, не е прашање колку ќе ви дадам. Ако јас на вас ви дадам се што имам, значи тоа е се што сум јас имал. Значи тие се што имале, направиле за мене, за да јас и излезам некако на некој пат. Нормално јас бев свесен за тоа, бидејќи има деца кои што не се свесни. Знаете, родителот може многу да дава, да прави и да се труди, но ако детето работи на друга хрефенција, сето тоа е джаве. Јас бев свесен, за потта на моите родители. И кога зборувам на оваа тема, некоја знам да бидам и доста емотивен. И тоа никогаш не го злоупотребив, него мене ми беше секогаш во главата, со ова ти не смееш да се коцкаш во животот.
бидејќи луѓето го оставиле животот на оваа маса и немаш право да се коцкаш. Јас тоа го искористив максимално до сега и... И сигурна ете, сум дека ги направи најгордите родители. Па се трудам, ги направив горди и родителите, и мојот брат. Еве сега се трудам да ја направам и мојата сопруга горда, а се надам еден ден и моето дете кое што расте. Да. Кажи ми, ќерка ти, дали покажува афинитети кон музиката? Имаш ли така нешто забележано кај нас? Дефинитивно покажува. Еве има една сега една ситуација каде што поготово кога ја држа баба и баба знае малку така да ја направи некоја мелодија, само мајка ми знае таа мелодија да ја направи, не знам зошто. И Кристина, нашата ќерка, ома некако со едната рака вака знае да ја крене и да почнува да игра. Така да тоа за 5 месеци дете е доволен сигнал дека наистина има. Тоа значи има дека талент. Има слух, дека е музикална и абсолютно. се стана тоа. Но ќе покаже времето, јас ќе се трудам да бидам таков родител да не ги форсира своите деца во таа бранша кај што јас сум, ако имаат нормално, ако имат желба за тоа, да, и ќе имат подршка и сигурно ќе биде многу полесно, и што е природно да биде полесно, но ќе гледам да, ете, оставам прво на нивни избор, а нормално јас сум тука да сето тоа го исконтролирам и да го координирам. Така е. Имаш подршка и од сопругата, тоа многу, многу значи. Да. Ете, се пресели тука да живе, ти дава максимална подршка. Што работи сопругата? Еве да откриеме на јавност. Сопругата сега е мајка. Добро. И мислам дека таа улога и таа работа... Не е баш лесна. Не е баш лесна, дефинитивно, поготово кога станува збор за мало дете и за бебе, кој што си има нон-стоп обврски. Дали преку ден, дали на вечер си има нон-стоп обврски. И мене ми е... дали има амбиција да речеме нешто да еве кој ќе попорасне да речеме ќерката? Апсолутно. Јавноста веќе знае дека мојата сопруга е од Австралија, дека овде живееме веќе 7 години. Никогаш не паднало на маса да се прави некој друг план. Бидејќи јас тоа имам кажано во доста интервјуа. Преголем влог дадов за сето ова да го оставам. И да заминам некаде, без разлика дали Австралија или некое друго место, и да кажам, ќе тргнам од почеток. Некако имам надеж и покрај се. Може би настапите еден ден ќе се намалат, но имам надеж дека со текот на времето ќе направам некои промени други, позитивни, и да сето тоа моје познавање во оваа област, да го пренесам на нови луѓе кои што ќе ме мултиплицираат во работата. Значи тоа сакаш да ми кажеш дека може би еден ден ќе основаш и некоја школа каде што ќе ги образуваш младите за да го пренесеш сето твое искуство и знаење со цел да оставиш некој кој ќе те наследува понатаму, ќе оди по стапките на успесите, спомнувајќи те тебе како ментор. Попрво би го тоа некако кажал како некој вид на продукција. Меѓутоа сериозна продукција, сериозна како мојата кариера и како мене. Јас веќе на таа тема имам разговарано во изминативе години доста со одредени луѓе. Некои пробаа и да ги скопираат моите идеи и тоа да го представат како своје. Но штом вие не живеете за тоа, а јас живеам за оваа работа. Значи јас кога создавам песна, кога ќе излезам од студио, па јас повторно се раѓам ако ми верувате. И има неколку часа, неколку денови, тоа се може би 2-3 дена, кај што јас константно ја слушам песната од почеток до крај и мислам дека ми се во тие часови мислам дека ми се мене целата крв во мене. Како да ви кажам? Да. До тој степен ја сакам таа работа. Така да кога човек живее за таа работа и ја сака, тогаш е спреман и да работи нешто без да добие. За разлика од некои луѓе кои што прават, пример само доколку има тоа во одредена математика. Тогаш не може да очекувате дека нешто ќе има резултат. Но ќе го оставам тоа за малку покасно. Јас верувам дека Господ си ги реде работите точно во вистински момент од животот на секој човек и ни дава толку терет колку што може да поднесеме во моментот.
и да им прекусиме на предизвиците. Да, не е дојден тој момент, иако доста луѓе во последни неколку години знаат да кажат ајде земи некои таленти, почни да правиш нешто, да пренеси им го тоа што го знаеш и што го можеш, но се уште сум презафатен со себе. Се уште сум презафатен. Смиташ дека има уште нешто што не си го кажал да го искажеш? Има уште песната, нешто. Преку музиката? Има уште нешто, пакте, да. Дека сите твои песни, значи ги од музика, аранжман, текст, да. Изведување се, да. Твои авторски. Да. Кажи ми колку вкупно веќе се направи, а имаш ли бројка? Ги немам броено точно, но некаде околу стотина. Некаде околу стотина, што е, да речеме, една солидна сума. Солидна бројка. Па и сума. Да. Но не е во прашање тоа колку ќе направите. Во прашање колку тоа е квалитетно направено. Точно така. Знаете, вие може да имате 1000 песни. Меѓутоа сите тие 1000 песни да нема ништо. Па да, повеќето ти се и хитови. Да. Народот веќе ги знае, се барани на прослави. Еве, која, например, сметаш според тебе песна што си ја напишал, си ја извел, е најдобра? Имаш ли таква некоја што ти ја репредрш? Е, оваа песна ми е најубава, најдобра од сите, најпопуларна. Еве, самиот ти да си одредиш која за тебе е најврвот, да. Од сите тие 100 песни. Па самото тоа што... времето ги филтрира самите песни, но има една песна која што веќе се пее секаде и кај разни слоеви од општеството. Знаете, има песни кои што, пример, во одреден слој не поминуваат. Тие се некаде на... или се локализирани, или се за одредена пригода, пример. Песни што се пеат само на свадба. Да. Не може таа песна да ја запеете, пример, еве овде. Има една песна која што може, моја песна која што може да ја запеете и на свадба, и на концерт, и на концерт, и во ресторан, и на ливада, и во серенада, а тоа е Нас две за љубов, Нас две за среќа. Да. Некако таа песна ја одбележат кариерата. До сега, да. Дека твоја, да. Те изфрли на врвот. Да. И те како, значи, луѓето ја сакаат и нема човек кој не би се расположил на таа песна. Да. Може ли да ни запееш малку? Како не може? Ајде да ја слушнеме малку. На здрави за љубов, на здрави за среќа, на здрави за секој ден. Животот е еден и тој не вреден, ако не го живееш. Значи, толку влева емоцијата, песна, толку радост кај луѓето. И тоа е пејач, кој ќе кажем, ајде да испееме, значи одма почнувам, а не да биде, чекај, јас не сум распеан, пошто да, имало и такви, да. Случаи кај пејачите. Тоа е песна која што нема, и кога јас создавам песната, сега создаваме на таква песна, еве ексклузивно ќе кажам, сега сум, бидејќи ми се роди керката, правам песна за керка и некако таа песна сега сакам да биде најубава од сите. Добро. А кога треба, значи, да биде... целиот труд ќе го вложиш во низа. Кога човек има таков притисок, некако и таква задача ќе си даде, некако работите па уште по некако се тешко стануваат, но... кога јас се создавам песна, најчесто првичните идеи да стануваат на пијано. Кога пишував Нас две за љубов, Нас две за среќа. И тоа се моменти, знаете, не може вие сега ќе седнам и ај сега ќе направам песна. Не. Тоа е еден период од некој си ден или од некој момент, од некоја недела, ви светнува нешто, тоа се раѓа, и ако него тоа човек запише во моментот, во кога доаѓа во таа некоја фаза, готово, тоа поминува и може да се врати, може да не се врати. Кога ја напишав првата строфа Нас две за љубов, Нас две за среќа, едноставно почнав да плачам, самиот на клавирот реков, човече, направи нешто добро, ова ќе успее. И ја знаев дека ќе успее. Од каде? Еве сега ми се случи тоа, случува тоа со песната за ќерка. Значи, добре. Јас ја напишав првата строфа, истата ситуација, истите емоции се, и знам дека секој татко, секоја мајка, секоја баба, дедо што има ќерка, внука,
Нема да остане равнодушен, во тоа гарантирам, памнете ми го зборот. Ајде. За кога е планирано да излезе песната, се знае ли? Имаш ли така ставено некој репер на датум? Јас сум по природа човек кој што не може да чека. Значи, кога се раѓа ка мене идејата, јас сакам да ја завршам вчера. Аха, не утре, туку вчера. Не, вчера. Значи, денес раѓа, а вчера сакам да ја завршам. И тоа ми е некојаш проблем. Еден мој пријател кој што првичните идеи, освен на фамилијата, ги пуштам и кај него да слушни сега што излезе. И он рече, сега не знам што да кажам, вика. Па ми даде совет, вика, мора да почекаш да излезе тоа на роденденот на керката, на првиот роденден. Кога ќе биде тоа? А тоа е во октомври, а мене до октомври не ми се чека. Не ми се чека. Јас до октомври ќе направам уште една. Така да ќе видиме, може би ќе чекам до тогаш, може би не, ќе видиме. Да. Добро. Да. Супер, баш убава емоција, мислам, и инспирацијата секогаш треба да црпиме, нели, и од љубов, и со љубов кон најчесто, нели, сите автори тренуваат од својата емоција, дали тоа е на љубовен план, дали ете љубовта спрема ќерката, да речеме како еден пример, за да излезат добри дела, и секој впрочем уметник тоа го прави, дали ќе наслика нешто, дали ќе аранжира, дали ќе отпе текст, ќе измисли, да, и се останато. Не може сега да речеме, ај сега јас ми текнало текст, ќе правам и ај да го направам, ама не ти иде идејата. Затоа јас и многу ретко пишувам за други. Иако сум имал многу понуди, не е проблем финанси, дај направи нешто. Јас живеам со мојата работа. Значи, јас живеам баш како вистински уметник, кој што... тоа што ми се случува во животот, јас тоа што го чувствувам, тоа го пренесувам преку мојата песна. Може би не треба да биде лично од мене, него тоа што ме има допрело некоја си туѓа приказна ситуација и така натаму. Тоа сум го имал во моји песни. И затоа не пишувам за други, бидејќи сакам песната прво јас кога ќе ја чујам, прво таа мене да ме стопи. Буквално да ме стопи, да ме здрама комплетно. И тоа е нешто кое што за мене е многу поважно од финансиите кои што на некој ќе да речеме ќе ми ги плати и ќе ми ги земе. Јас имам среќа што јас сум изведувач на моите песни. Значи, ги пеам моите песни. Да, и најдобро можеш да ги доловиш. И најдобро можам да ги доловам. Знаете, некако тоа е така поврзано едно со друго. Јас сум правил еден албум кој што е од други автори. Тоа се наши, мои најдобри, едно од најдобрите колеги во нашата држава, Николче Мицевски, да речеме, како аранжер, Орце, Лазаров, Борче Нечовски, како текстописец. Значи, ги собрав најдобрите и реков, ајде, направете вие нешто за мене. Да не бидам јас само, ете, дека само јас си правам, јас да не бидам. Направете нешто за мене. Тоа ми беше еден експеримент кој што го направи во 2014 година. И тој експеримент ме чинеше доста финанси, но не жалев за тоа. Сакам да се убедам самиот себе, прво самиот себе, да видам дали јас некако можам да се прекршам. Дали таа енергија што јас ја давам кај мене, ќе можам да ја дадам и на некое друго дело. Се покажа, и не само тоа пред мене, него публиката покажа дека, да речем, иако тие песни беа фантастично изработени, со одлични текстови, за дел од нив снимав високо квалитетни буџетни спотови, но некако тоа не успеа да добре до публиката. И тие песни останаа, да речеме, ги има во етер, но не се случило ниту една песна да некоја побара, некоја веселба абсолютно. Или што и да. А во моментот кога ќе извадам јас моја песна, веднаш после тоа излегува пример, после тој проект излезе моја авторска песна, автоматски песната, самите бројки денес на интернет кажуваат, песната автоматски оде во нагорна линија. Тоа е некое чудо и на мене ми беше јасно дека треба песните кои што јас си ги создавам, јас да си ги пеам и каде стигнам, стигнам, ќе кажа самата песна. Кажи ми, кој од пејачите ти бил идол? Си имал ли идол некогаш во животот? Без разлика дали станува збор за народна, забавна, македонски изведувач, може би странски. Си имал ли да си посакувал, е, сакам да бидам како овој пејач? Да.
За време на моите средношколски денови, додека бех на факултет, слушав буквално секаква музика. Иако јас бев човек задоен со народната музика, јас и немав прилика да слушнам нешто друго, класика, што било тоа, кај да слушнам класика. Да. Знаеш, кај да слушнам джез, кај да слушнам поп музика. Јас сум човек од село, знаеш. Немало, ние не сме одели по не знам какви ресторани, па да слушнам некој да ми свири со виолина. Или да слушнам симфониски оркестар. Не сум живеел со тоа култура, со таа култура. Но, кога таа моја почва ја измешав со образованието, а стигнав до магистар по музички науки и тоа магистрирав оркестрација кај еден од најдобрите аранжери во поранешна Југославија и денешен професор овде во Скопје, професор Джеви Гришич, кога таа моја, да речеме, чиста почва и чист извор од народот ја измешав со образование, тогаш настана тоа што јас го создавам во моите песни. Значи, може да помирисате и фолк, да, типичен македонски, меѓутоа може да помирисате и поп музика. Точно, да. Како што е, например, песната «Само тебе, јас те сакам». Да. Една балада која што јас тврдам дека е... Дека и доста е популярна и да. Вонсериска балада со... Значи, балада по светски стандарди, не дека сега јас сакам тоа да го фалам, но... Да, то, сигурно, то така. Сигурно за жена ти ја имаш напишано. Да. И... Пак ќе кажам, за време на моето образование јас слушав секаква музика. Да, ма постоеше и почитував, некој, и почитував, ги почитував вистинските професионалци. Како во Македонија, така на Балканот, така и во светот. Значи, слушав од Рей Чарлс, од Бетовен до Рей Чарлс, до Селин Дион, до Марајја Кери, до Здравко Чолич, до Васка Илиева, до Гоце Арнаудов, до Гоце Николовски, до Нау Петрески, до Желко Јоксимович, слушав се. И на кај секој од тие јас наоѓав нешто кое што... Тебе те фасцинира, кое што ме фасцинира, да го доловиш. Кое што ме фасцинира. Пример, ако зборуваме за нашата, за нашите простори, за мене единствен вистински професионалец во вистинска смисла на зборот, како треба да изгледа еден пејач и една звезда, тоа беше Гоце Арнаудов. Затоа може би и некојаш во одредени моменти може ќе забележат некаде некоја енергија таква. Ние сме и таму, да речеме, од прилично сличен регион, тоа е од Струмица, јас сум од Радовишко, тука некаде. Иако сме сосема различни во се, но каква треба да биде една вистинска македонска фолк звезда, тоа беше тој човек. Иако имаше и други звезди, нели, во македонската, да, народна музика, од типот на Војо, да, Стојановски, Војо Стојановски, да речеме Гоце Николовски. Да. Меѓутоа, неговиот мелос, нели? Но вистинска звезда по сите стандарди кои што треба да, да биде, тоа беше тој човек. Така, и остави големо наследство, значи, на затоа остави. Толку убава музика. Затоа остави, затоа што тој не беше човек кој што, ќе отрекам сега, ќе запеам нешто, некоја песничка, ќе снимам нешто, и значи, тој знаеше да се облече, знаеше да избере добра песна, добра енергија, и човекот се бореше и создаваше се до последните денови од неговиот живот. Јас такви имаш ли почитам прилика да соработуваш со него, да го сретнеш некогаш, да поразговараш? Кога тој беше во екот на кариерата, во еден момент, во исто време ек на кариера, во друг и во исти момент и период од неговиот живот кој што мислам дека ете се разболе. Тоа што се случи. Тогаш јас бев некаде околу 5-6 години од мојата кариера. Но мислам дека тој од сите тие млади луѓе кои се појавија, тој, бидејќи секој знае да препознае професионалец, што треба да дојде после него или, да, кој може да излезе од сето тоа. Мислам дека и во неколку наврти има кажано кај некои луѓе дека има препознаено дека од него може да биде нешто. Немавме прилика да соработуваме, немавме прилика нешто посебно да се дружиме, да разменеме нешто, затоа што ете, секој има свој карактер и свој пријатели, но по некоја случајност таму каде што јас почнав да снимам во тоа студио Анастасија и продуцентот Лјупчо Павловски, кој што ден денес јас снимам таму и по 19 години јас снимам во истото студио моите песни, таму снимаше пример и покојни Гоце.
кој што јас не знаев дека таму снима. Случајно. Случајно. Значи јас како средношколец патот ме однесе во тоа студио и единствениот човек кој што го познав тогаш беше Лјучо Павловски и тоа студио Анастасија. Во тоа студио снимаше и Јес Мам. Во тоа студио снима доста наши, да речеме, и ден денес снимаат доста наши истакнати музичари. Така да Гоце Николовски исто има една убава енергија, убава лиричност во неговите песни кои што ја сакам. Да не го заборавам Евто Попиновски. Значи човек кој што ја остави големи хитови, кој што нема прослава да не се запеат ако не повеќе во две негови песни или три. Исто човек кој што има убава енергија, кој што пее од срце, гледаш дека се топи кога ја пее песната. Јас сакам такви луѓе. А ако зборуваме за балканската сцена, тоа што е Здравко Чолич, тоа што е Дино Мерлин, кој што се автори на својата музика. Безвременски. Безвременски, тоа што е Желко Симовиќ. Ако зборуваме за светската музика, па јас кога гледам концерти на Роби Вилиамс, кога сум гледал концерти... А, не ви кажав една ситуација. Ако се сеќавате, имаше еден период, во Македонија имаше многу серии филмови со од Јужна Америка, латински сапуници што ги велат. Е, во една од тие серии имаше една песна која што ја пееше Енрике Иглезиас. Добро. Јас ја слушам баладата, тогаш бев 12-13 години некаде во тој период од мојот живот. Тие филмови беа многу популарни, мислам. Да. Сите ги гледавме, нели? Кога слушав баладата, мислам дека јас тоа ме креваше мене до небо. А немам појма кој е човекот, мислам, не можеш да дојде... Не ти разбираш што пее. Не разбирам што пее. И немало кој да ми каже кој е тој пејач, дека тој е син на Хулио Иглезиас. Значи, немало такви информации, немало кој да ми даде на мене такви информации. И прва година средно се запишувам и влегувам во една продавница со дискови, со цедини. И ја кога влегов внатре, мислам дека влегов во најубавиот свет за мене. Гледам дискови. А немав CD плеер каде да ги слушам. Јас првото CD што си го купив, го купив од Енрике Иглезиас, заради таа песна од тој филм. И една година CD-то ми стоеше во една фиокичка, кај што чекав моите да соберам пари, за да купат CD плеер, за да може да го слушам. И тогаш јас, значи, после, да речам, купив многу музика, многу CD-нија, буквално ми беше важно да имам пари само за јадење, и неделно да си купам едно CD. Тоа беше мојот свет. Да. И купив доста музика, после излезе YouTube, па може сите да ги слушам и да ги гледам. Така да јас ги сакам вистинските професионалци кои што оставаат трага во музиката. И таков сакам да бидам, се надам дека јас ќе оставам трага. Да, веќе имаш оставено трага во сета оваа досегашна 18 годишна кариера која веќе ја имаш. Интересно е тоа што и после 18 години остана приземен, не ти удри славата во главата. И тоа е, мислам, за секоја пофала, пошто сега, поготово овие младиве што излегуваат на сцената на шоу бизнисот, мислат дека ако направат една песна, две и тие се звезди и се недопирливи и се останато. Тоа се пак луѓе кои што деца, да речеме, кои што не доволно ја сакаат својата работа, ти имаат само амбиција да бидат популарни, да бидат видени во кафичот, да запознаат нека девојка или момче. Меѓутоа, не живеат со тоа да направат нешто од себе, да направат нешто од музиката, да направат некоја промена, да остават нешто. Знаеш, тоа е едно друго ниво. Друг левел е тоа. Има луѓе кои што снимаат песни за да се пофалат во градот дека они се некој нешто. И ке нарача кај некој добар композитор, ке не е проблем за пари, затоа што денес има за пари секој се ќе направи. Да, има еден мој добар пријател, вика, пари и будали има колку сакаш. На овој свет, знаеш? Така. Меѓутоа реални луѓе кои што реално работат, создават, тие се многу малку. Така да има луѓе кои што се снимаат и сакат да си бидат препознаени во нивното друштво, да си запеат некој. И тоа е оправдано. Меѓутоа,
јас каков што сум, мене не може да ми измести ништо. Јас сум бил на доста места во светот. Си имал доста турнеи. Доста турнеи, сум пиел кафиња на многу ексклузивни места и ручеци и се. Меѓутоа јас не го заборавам моето родно место. Не го заборавам лебот и солта. И јас кога денес кога пак ќе седна мене, тоа ми е најсладко. Знаете. Тука јас се осеќам мирен. Своето мирен. И мирен. И затоа не го напуштам тоа моје огниште, бидејќи тоа мене ме држи да си останам нормален човек. Еве пред некој време прочитав дека еден од пејачите на Бело Дугме, Ален Исламович, имал посеви со некои, не знам, дрвца нешто човекот работел, дали лешници, бадеми, не знам што, значи пред некое време еден од најголемите балкански ѕвезди, поготово во Босна, Халид Муслимович, препеа една моја песна, тоа сега наскоро ќе излезе во етер. Викам, што работи за слободно време? Па имам, викам, мои овоштарки тука, сакам јас, вика, да си... Си се рекреира, да. Си ужива. Така, јас имам сретното многу такви луѓе по светот, кои што... Се екстра имам човек кој што го познавам, што има работено во НАСА, замислите. Човек во Швейцарија, швейцарец, кој ќе запознаете, тој си е најнормален човек. Дури нема ни кола негова, него се возише со јавен транспорт. Така да, само кај нас има на Балканот, поготово во Македонија има доста изразени такви искомплексирани луѓе кои што ќе дојдат до одредена позиција, најчесто на криво-лево овај систем. И кога ќе дојдат мислат дека тие тука готово, нив се почнува и се завршува. Не е така. Не е така. Животот и светот ниту почнува со нас, ниту ќе заврши. Него треба човек да остане пред се човек, да не заборави кој бил. Точно. Затоа што мајка ми вика тракалото се врте. Не вели кој сум, него кој ќе бидам. Кој ќе бидам, точно да. Така. Кажи ми, што е тоа што најмногу те фрустрира, те нервира? Што? Така да те извади од кожа. Ме нервираат идиоти. Ме нервираат непрофесионалци. Ме нервираат тоа што кажав, их комплексирани луѓе. Како се справуваш со нив? Како го решаваш тоа? Па, како им реагираш во такви ситуации? Ако го гледате мојот портрет е прилично и кога ќе се видам во огледало така и некој жена ми да каже, вика многу си сериозен. И тоа мене ме направи малку така да на некој начин се ете самата моја борба во животот ме направи да се на некој начин барикадирам. Затоа што такви луѓе има кај нас многу. И они првиот впечаток кога ќе го имат, тие одма знаат дали тебе може да те нападнат или не може да те нападнат баш туку, така лесно. И јас морав да создадам и да бидам таков кој што да знаат дека не може да ме нападнат така лесно. Така да и некој што после ви доаѓа прераснува во ваш портрет. И мене работата ме направи веќе да тоа биде мој портрет. И затоа ми најубаво кога настапувам, кога ќе оркестарот позади мене ќе ми свири добро. Кога не ми свири добро и кога ми греши песен, исто тоа знае. Тоа се нервираш? Тоа се нервирам. Ги карам, бидејќи знаат дека ги карам за добро. И најубаво ми е кога сум на сцена и без разлика на прослава, јас кога сум на свадба, јас се веселам како да е моја свадба. Да, јас сум тамо за да мене луѓето ме платат исто како и секој човек кој што работи нешто, мора да заработува бидејќи сите ние имаме потреби во животот кои што треба да се платат финансиски. Но мене секој настап ми е празник, право за мојата душа, и јас затоа се веселам, јас затоа давам таква енергија. Не дека сум под дејство на алкохол или нешто некоја друга субстанца. Кога првите почетоци, првите кариери ги правев, првите концерти ги правев во Австралија, тамо менаџерот ми вика, извини, вика, ти да не користиш нешто. Не ме викам, не користам ништо. А вика, така ми кажа, знаеш нешто ти. Абе не вече, вече викам, јас уживам. Дали ти е јасно дека мене концертот ми е... Јас се веселам, да. Јас уживам, не ми треба на мене алкохол, не ми треба некоја не знам каква субстанца, да јас тоа се сега... Го пренесеш, да. Како енергија. Едноставно, просто земено, карактерно си таков весел, да. Човек, иако, да. Првичната, да речам, гледка е така, дека делуваш, точно е тоа, дека многу ми накажале, демек
знаеш, он е малце озбилен, он е малце крут, не па, знам што, во суштина тоа го кажуваат тие кои не те познаваат приватно. Па најчесто да, не ме познаваат тие луѓе и да, сум озбилен и крут за тоа што кога правиме муавет за работа, не може да бидете неозбилени и несериозни. Така, па ќе бидете сватени несериозно, така, ако сте несериозни. Кај нас точно. Има многу луѓе кои што сакат да глумат професионалци, а нема ни пол професионализам. Така. Нека ми простат, меѓутоа такви ги има многу. И затоа ние немаме сцена, да. Затоа ние немаме страда, затоа немаме квалитетни песни. Еве, ќе си дозволам сега за право да кажам, дали знаете вие дека во Македонија најплатени авторски песни се песни кои што никој ниту ги знае, ниту ги слушнал. Замислите кој парадокс. Замислите ние јас како артист, кој што живеам за песната и кој што ја стварам од сите мои можни пори на моето битие, и кога знаеш дека тоа, например, некоја одредена песна направила 2, 3, 5 милиона гледаност на интернет, тоа не е наместено. Да. Денес е интернетот мерило колку вие не 100%, не 100%, но може да добиете одредена слика дали нешто е вредно или не е вредно. Точно. Дали е слушано, дали не е слушано. Не може или песна... гледано, без да. Разлика. Не може песна на Ед Ширан да биде, или на не знам кој светски артист, да има 1 милион гледаност, знаете, да. А да биде хит. Не може. Okay. Тоа е, кога го има, кога е добро нешто, тоа го има секаде. Е, само во Македонија има автори и пејачи, кои што добиваат награди на фестивали, му даваат прва награда, ништо и од него и од песната. Јас сум имал ситуација кај што ми даваат трета награда, затоа што втората и првата ми даваат трета, затоа што нема како да ме заобиколат. Знаете, да. Тоа е веќе, ајот, нема и каде да ќе му дајме нешто, да, пошто нема, пошто веќе нема како да изглумиш, знаеш. Да. Но тие песни мои станале хитови. А тие што биле првонаградени, тие што биле први, ги заборавиле на излазот од салата. И после ние се лутиме на зошто доаѓале овде од Србија, од Хрватска, зошто земале толку пари. Извини. Професионализмот чини. Точно, тоа е многу скапа работа. Да, и не само тоа, туку многу од изведувачите се бунат околу таа тема, нели, за зошто Србите доаѓаат тука и прават концерти, настапуваат по ресторани, по дискотеки. Да, затоа што тие пред се вложуваат во кариерата, имаат секогаш хитови. И тоа вложуваат сериозно. Во изглед вложуваат во све. И кога ќе направиш една паралела дека многу од изведувачите во Македонија се заборавени од времето и со години немаат како прво хит направено, своја песна немаат издаден, и бойкотират зошто ги вика. Значи, треба да вложиш за да земеш. Тоа е нормално. Треба да живееш со тоа за да земеш. Така е. Јас живеам со ова. Верувате, јас секој ден легнувам и станувам со мислата што направи, што правам и што треба да правам. И затоа имаш и успеси. Да. Кажавме што те фрустрира, што те прави најсреќен. Па ме прават, една од работите кажав, ме прават среќен успешните луѓе. Да. Ме прават среќен позитивните луѓе, луѓите со добра мисла. Ме прави среќен сите да сме здрави и живи, фамилијата да е здрава и жива, сите мои пријатели, роднини, другари. И тоа, ме прават... Едноставните работи. Едноставните, меѓутоа, тие се најважните. Точно така. Тоа е нешто да. Што е, или го имаш, или го немаш, убаво кажа. Да. Без разлика дали е талент или личноста како битие. Значи, или има доблест за многу работи, или нема. Па се едноставно во животот. Данијан, светот е генерално едноставен. Тоа што ние, знаете, имаме... Го комплицираме, тоа е друга работа. Го комплицираме, тоа е друга работа, но се е толку едноставно, толку приземено. Ние може би затоа што сме, ете, на некој начин затворени, пример, не може кога ќе ни текне да отидеме некаде на одмор. На поголемиот дел на населението. Не може да, како што го прават тоа, пример, во Швајцарија, во Германија. И да, нашето... ама и системот не ни го дозволува. Да, и нашето пример за некои луѓе одење во Скопје, е муабет кој што треба да се прави после тоа една недела за тоа, знаете? Да. Па поготово, а камо ли па да се отиде на одмор, например, во Шпанија или не знам каде. Значи, тоа е момент, тоа е ситуација која што треба многу да искат. Додека за развиените земји и луѓе, јас имам братуче
кој што живее во Швајцарија, тој со години вика, кај си, во Бразил сум, вика. Што правиш во Бразил, вика? Дојде, вика, еден месец тука, од тука ќе си работам, вика, интернет. Да. Работам и ем ќе се шетам, ем ќе ја запознам, пазите, они колку, колку, за нив е, каде си во Мексико, каде си во Австралија. Светот е едно многу мал. Да. За некои луѓе е многу голем. Точно така. И така да се е многу едноставно, само зависи нели човек како ќе ги канализира работите, нормално малку треба и во поготово во нашето општество малку треба и среќа. Така е. Така е. Кажи ми, еве, кој се грижи за твојот стајлинг, да речеме, ете си доста популарен, претпоставуваме дека нели светските ѕвезди, нашите ѕвезди, повеќето некои се грижат и за нив, нели, во делот на облеката. Мене... Имаш ли некој што не се грижи или сам не си ја бираш? Сам. Значи, прво, мислам дека тоа што некои кажува се грижат за мене ова, тоа е само да се направи уште еден дополнителен филм кој што нема потреба тоа. Пази, вие ако работите и ако знаете што сакате, не е проблем да отидете да си купите, можеби не мора да биде во Кавадарци или во не знам каде, ама ќе отидете до некаде, ќе си пазарувате тоа што ви треба, тоа што се чувствувате добро и никому ништо. Така да за мене не се грижа, никој за ништо не се грижи. Јас се грижам за се. Порано... Често купуваш? Често купував и уште купувам. Од тука, од државава или надвор? Зависи. Зависи како, кога, како. Имаше еден период каде што сакав така да експериментирам, разноразни кошули. Но доаѓате во фаза кај што се презаситувате и доаѓаш ситуација само да облечеш како маш, облекувате добри кондори, чисти кондори, панталони, бела кошула и вие сте веќе... Спремен. Спремен. Знаеш, нема тука што се дополнително. Околу жената има нели повеќе работи, шминка, фризура. Маша, ако отиде и на било која прослава да отиде со бела кошула, тоа е тоа. Дрескодот е тој. Тој е, тој е дрескодот. Но сакам добри сакоа. Сакото ми е слаба страна. Добро сако. Добри, колку пари добри најмногу кондери имаш дадено за сако, еве, пошто ти се фетиш? Па, не би сакал да запорувам сума за тоа што знам дека некојаш таквите суми луѓето кои што може би не можат да си ги дозволат, тоа може да делува така неубаво, но имам дадено доста. Те болеше срце, сикаш еднаш два пати го облекол, толку пари лупнов за него? Имам такви. Имам такви што сум ги облекол само поеднаш. А си после... платил скапо и криво да ти е сеа? Па не ми е криво, не ми е криво. Мене ми стојат дома во гардероберот. Се надевам дека еден ден ќе си заземат своје убаво место, кој е значено место. Но сакам добро сако, вистина. Има добри сако. Има. Има. Добро. Од храна што преферираш најмногу, што ти е омилено јадење? Е, кога е во прашање храната, тоа веќе неколку пати го спомнувам и ќе го спомнам и еве во оваа емисија, во оваа интервју. Морам да ја пофалам супругата ми е професионален готвач. Иако таа нема учено за професионален готвач, но... Но се труди, ете, но, да мислам, да нема рецепт кој што буквално дури не може да го направи, може да го направи дури од книга вака да го прочита. Тоа е пак талент. Не, и желба. И желба. Е, сега, кога ме прашавте, се се врхе на прашањето предходно, со што би сакала таа се занимава, една од работите и тие, угостителството, ресторан и така натаму. Па отвори еден ресторан. Може би еден ден. Може би еден ден. Мислам дека сега не е баш во таа фаза за ресторан, за тоа што ресторанот бара многу голем ангажман. Еве, ние сме тука и можам да претпоставам луѓето нели со што се соочуваат и колку треба добар менеджмент, поготово добра кујна. Мислам добар ресторан без добра кујна може да ги има најубавите. А кажи ми, ти помагаш по дома на сопругата? Знаеш да изготвиш некогаш нешто? Или... Таа толку сака да готви што не ми остава простор за мене. Тоа значи дека немаш желба. Не, имам желба. Сум бил во доста емисии каде што готвам и не е проблем да се снајдам. Не е проблем? Не е проблем, апсолутно. А за пиење шо пиеш најчесто? За друштво можам да се напијам се. Значи другар си, сакаш да ми кажеш кога сакам да напијам друштво, да. Први
алкохолот не може да ме обземе, тоа одма гарантирам, колку и да испијам, компјутерот си стои да работи. Сличнат. Да не се исклучува никако. Што може би некој што и не е добро. Но така, ракијичка, добро виски, ако има. Генерално тоа. Генерално и тоа. Добро пивце, летно време. Така, знаеш да се напиеш и пивце. Да. Спортуваш? Тоа ми е слава страна. Скаран си, значи, со спорт. Не сум скаран некако, секако да не може да се направи некој добар, бидејќи живееме ние во ваква средина каде што, знаеш, нема некои посебни места каде што ти можеш да биде чисто, да биде средено, а да уживате во тоа што го правите, уживате. Се е кај нас, пошто јас не сум цело време во Скопје. Во Скопје има такви места, но надвор од Скопје некако да се е, знаеш, ќе отидете некаде, таму е скината оградата, таму обраснато трева. И сето тоа некако ми смета на окото. Но знам да пешачам често, пример да така во некое помирно место. Тоа за мене го сметам како спорт, иако не е спорт. Така. Кажа дека не готвиш на сопругата, а дома нешто и помагаш воопшто сега? И помагам апсолутно. Па се околу детето се што треба. А го земаш детето, го чуваш, го гледаш, се што треба. Помагаш додека таа ги завршува домашните обврски, а нешто по дома друго? Се што треба, апсолутно. Немам проблем. Чекаш она да ти каже? Не. Или сам ти текнува дека треба да ја раскрееш на пример масата со девите, на пример да ги средиш. Апсолутно. Види, јас 8 години, јас на 13 или 14 години излегов од дома. Средно завршив во Штип, факултет и магистратура во Скопје. И јас сум научен сам да се гледам. Мислам, знаеш да се испеглаш. Се знам, апсолутно. Него кога велам дека не правам, навистина сопруга. Зашто има кој да прави? Не. А? Не, апсолутно, вистина сопругата ужива во тоа, најсериозно. Значи, некој што ќе кажи што сакаш да ти направам, знаеш. Па викам, не знам, еве, одлучи, што било што направи нешто. Знам дека што и да направи, навистина тоа е вкусно, еве, имате прилика можеби некогаш да видите да наши гости и дома. Дефинитивно кујната е многу јака страна. Мислам професионален шеф. Значи, штета е да не отвориш еден ресторан. Е сега за да се испрксаш како се тоа у ресторан се работи, пошто ќе ја држам сопругата за збор ресторан дека мора да ја отвориш еден за да ета се исполни и реализира и таа во тоа што го сака и уме да го прави. Сега еден предизвик ќе те дадам, ќе готвиме нешто во кујната, може, нели? И да сготвиме. Остави муабет. Ајде. Ајде, значи не откажуваш. Не откажувам. Значи одиме да го направиме треба, ќе снимаме цел ден. Тоа што имам за кажување, ќе откажувам за друг ден. Што да ти правам, те патик на жива? Нема проблем. Така да одиме нема да проблем. Готвиме. И еве, драги наши гледачи, веќе дојдовме во кујната во ресторан Моклиште, каде што со господинот Блашко и господинот Кико, кои се задолжени овдека и царуваат во ова место, заедно со Јордан ќе подготват еден специјалитет, тој има задача да сготви нешто како предизвик, меѓутоа шефовите на кујната му дадоа уште еден предизвик, а тоа е да го научат како се прави еден специфичен рецепт. Што ќе подготвуваме денеска, што се договоривте? Прво, морам да кажам, ме дотера обично, како прав шеф. Со шеф Блашко се договориме да заправим нешто по телешко. Да. Телешки... Колач, така? Да. Иако јас нема да го пробам за тоа што постам, но јас ќе го направам за ти да го пробаш. Аха, да видам дали добро си го, дали си го направил добро. Кико. Така. Ајде да видиме што сега треба да прави Јордан, да го научиме како се прави рецептот. Сега да ја сечка на кромот на посуку. Ајде. Нема вие да чепкате ништо, сега имате помошник во кујна. Да научи Јордан како се прави овој рецепт, па кој ќе го отвори ресторанот на сопругата, да имаат ете нешто што во другите ресторани, таму во Радовиш го нема, може би. Така. Кажи ми, што е специјалитет на Радовиш на твоето место, родно? Специјалитет на Радовиш, знаеш како, имаме и позната манифестација Самунем Татлија. Добро. Така, мора да се спомне тај Самуел Радовишки, кој што мислам дека веќе му истекува
периодот кој што е најслато, обично во зимскиот период се јаде доста салун, веќе штом ќе се затопли. Така. По... Сега тоа го ставаме таму да се прави, така? Ова го ставаме во таш. Добро. Така? Добро. Убаво го исецка сега за сега го бива, нели? За сецкање. Има фатка, има фатка. Има фатка. Добро е. Следно добро. Мислам слонинката. Добро. Ајде сега слонината. Ена, знаеш што ви? Тај што го бива за се си го бива. Така ли? Добро. Ете. Кажа дека не готвиш по дома, тоа е задача на сопругата, меѓутоа сепак дека знаеш да сготвиш, а тоа се гледа и по ракувањето на ножот, како го држиш, да. Зашто до сега ќе си ги сечеше прстите, ако не знаеш, нели? Види како ракува. Да, браво. Супер, одлично. И сега тоа се припражува. Добро. И сега друго што имаме, шефови? Малце морков сега треба да додадеме, ајде ќе ни асистираат шефовите. До сега не си го правил овој рецепт, нели? До сега не. Добро. Малце да се уситни треба, значи. Па ја ќе научам некој рецепт покрај вас. А и секако гледачите ќе научат. Кога ќе гледаат како Јордан го прави ова, ќе можеби ќе си пробаат дома. А ако не им се готви дома, па нека си дојдат во мокриште. Да. И нека го порачаат рецептов. Така? Обично, да почна да мири субаво. Да. Сега? Се сецка ситно с компира. Ова компирче, така? Да. Добро. Ајде. Нема задача, е задача сега. Се мора да... Се човек вкус во животот е добро. Да. Компиров прво ни е сварен, така? Да. Добро. И сега ќе го пропржиме. Треба целиот да го исецка? Уште мал. Добро. Сигурна сум дека ќе биде интересен рецептов. Кажи ми, Јордан, тетоважи имаш? Тетоважи немам. Немаш? Зошто немаш? Во еден период, така ми се појави желба да ставам на тетоважи. Аха. Но помина таа желба. Сега веќе немаш желба? Сега... Мардонос, да се стави внатре. Добро. Одлично. Макдонос ставивме. Значи сега не планираш да ставаш, нели тетоважи? Сега за сега не, мислам дека и така ќе остане. Да? Некако ми помина времето. Ти помина. Да... Кажи ми, некогаш си носел? Так, супер. Одиме со телешкото. Добро, телешкото место, мислам ова дека е, треба да се исецка, така? Ајде, Јордан. Кажи ми, некогаш си носел обетки, пирстови, такви работи? Не. Не? Јас бев примарно момче. Никогаш не си имал желба? Имав, како се на школе, имав прилично долга коса. Да? Тоа може да го, тоа го знае мојата публика на моите првични видеа. Некако така, тогаш како средношколци бевме во некој уметнички филм. Аха, имидж таков. Моцарт, Бетовен, нешто, но тоа така се создаде доста мои школски, пуштивме долги коси. И тоа траеше едно 2-3 години. И после? Што се случи? После реков, дај е малко да заличам на човек да се сведам. Да, добро. Врагано? Сега треба да го ставите да се првин врагерно, така? Да се стави да се пржи. Ајде. Ајде да се пренесе сега таму. Да. Така е шеф? Да. Добро. Целиот да го ставам и ми дадам. Ајде да видиме колку си умешен сега. Опа! Добро. Секогаш вака се пали? Да? Интересно. Ајде. Браво. Интересно. Значи секогаш мора да се запали ова која се пржи врган, така? Не. Не? Не. Не, мислам дека е како само на врагино. Мора да ли, мора тоа да. Да. Се дубова енергија од дубови. Да. Ќе запалиме кујна. Супер. Интересно. Добро. Кажи ми, рече дека постиш. Да. Секогаш? Ајде.
го ставаме и тоа мепцето. Браво. Супер. Само треба да пробам малку да го замешам. Добро. Ајде сега да се меша треба. Фантастично. Сега ти правиме значи тука саботажи бидејќи постиш. Да. А секогаш постиш, ова се веќе за великденските пости, да, секогаш да, имаш традиција да постиш или сега така одлучи? Не, секогаш, но така, од време на време. Од време на време знам да се става во една моја дисциплина и мислам дека сега баш ми беше време. И верски меѓутоа и така и станам со тело да малку. Да, малце да испостиш. Да, малце, супер, да, одлично. Сега е готово ова. Добро, што е следно? Аха, ви треба ова, добро. Тањир? А, треба да го печеме ова, чекај, чекај, чекај. Аха, јас па поитав да најдам чинија, да помогнам јас, да не речите само си гледа, само зборува, а ништо не помага. Месето каме води? Треба на ово го ставам по поплага. Добро. Потоа го ставаме по калата, по поплага. Од одзгор. Аха, ама сега треба да припрема значи тавичка, еве. Аха, ајде сега да видиме. Добро, се става калапот. Добро, е сега оди првин тоа. Аха, добро, ајде да видиме сега. Може на, како се видиме, тавичка. Е, одлично. Добро. А со ова се става? Па, мислам дека може. Позгодно, добро, ајде. Еве, асистирам ја, нема да кажете не помагам. Колку внимателно, значи пази да не расипе. Значи осет има, тоа е добро. Леле, кој ќе те гледа сега Јордан сопругата во емисија, ве крече така ти, а? Си знаел? Веќе знаеш. Знаеш, ај сега да ми го направиш. Е па ако? Значи обиваме за две порции. Да. Супер. Добро. Да се натапка со ложицата, добро. Чисто ложицата да ви може. Ајде. Сакаш салфетка? Браво. Е, па ти одличен асистент ки бидеш на сопругата у ресторанот, јас верувам. Замисли ке си пееш и ке си работиш и се ке си правиш. Шубаво. Ај сега тоа. Ја па како кажам, боже, не знам како се прави. Нема и јас се учам како Јордан и јас. Ово е малко прилично комплициран рецепт, но мислам дека ќе биде вкусен. Превкусен, да. Да. И јас така чувствувам, се осеќа аромата. Добро. Супер. И за ова ќе оди да на печење, така? Кратко да се пече, затоа што ни се така. Значи кратко се пече и ќе се декорира на крајот. Супер. Добро. И сега оди на печење. А, мора да се натапка поубаво, ти многу нежно. Значи треба сила. Треба малку почврсто, почврсто. Значи сила требало да се употреби. Добро. Аааа, ние мислатме со се тоа ќе се пече. На печи, ајде. Каде е печката? Ајде, одиме на печење да го ставиме. Шеф, колку време треба да се пече? Во срцето на Тиквешијата, на 150 метри надморска височина, се наоѓаат плантажите на Агрокалем Тимјаник Неготино, со долгогодишно искуство и производство на квалитетен саден материјал. Домашно производство во собствен расадник за сите видови овошни, вински и трпезни лозови садници. Производство на трпезно грозје и чување во собствен ладилник. 075 263 435
070-432-005. Агрокалем, Тимјаник, Неготина. Ново од Изворска. Твојата омилена природна негазирана вода сега во амбалажа совршена за најмилите. Изворска јуниор. Најдоброто е секогаш од Кажувчанка. Инел го носи ултрабрзиот оптички интернет до вашиот дом. Гарантирани брзини до 1000 мегабити во секунда. Ултрабрз оптички интернет. Само со Инел. Ново, ново, ново. Синалко кола и Синалко оринч. Сега и во лименка. Твојата нова Синалко навика. Синалко од 1905. Ајде. Пошто е жешко. Мириса убаво, а? Ау, ау, ау. Како се погоди сега баш да пустиш? А? Оф, леле, мајка. Еве, го направихме. Опа. И сега, тука припремаме? Припремаме врген. Тоа се врген. Тук ќе на врген на футер. Се прокузува со топла малци. И тоа е како сос на се ова, така? Да, подлога. Под тоа обшот. Долга подлога. А после брзни се тајми од умутот и доцини пред тоа. Так, добро. Овој рецепт малко е комплициран. Малко. Па комплициран. Има многу подлоги и многу предподлоги. Да. Ама треба да е вкусен. Да, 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 секако. Значи ќе дојдеш специјално, значи, тука. Да, сигурно. За да го пробаш кога нема да постиш. Да, да. Сега то, така ти се погоди. Ден, така. После велик ден ќе дојдеме. Да. Да. За сепак да го пробаш овој специјалитет како е и што е. Добро. Е, сега, следно што ни е? Сега одиме со подлогата пред тоа припремана, на uh-huh. Сама демонстрација беше, да го сервираме колачу. Добро, ајде. Ајде, шеф. Тука? Ајде. Еден добар круг подлога поголема на колачето. Така. Чего? На средината. Вака треба? Аха. Добро. Доволно е? Браво. Гледаш колку сум прецизен. Да. Супер. Одлично. И сега е жешко тоа. Вие го готвите тоа. Само да не се изгориш, пази, пази. Ајде. Ајде. Само малку. Така. Ајде. Леле, браво. Ја реков, ќе го привртиш, ќе го притумбаш. Ја ви кажам, не треба да се сомневате во мене. Супер, супер. Одлично. И тоа е тоа, шефови. Сега одиме малце горе. Да биде посочно, да се прелие разгора во самото месо. Добро, тоа е со тоа умакот, така предпоставувам. Интересен рецепт, значи мора да го, да го пробате сите, затоа што стварно вака изгледа и вкусно, и убаво, а и сепак захтевно, а? Да, се да, измори, да. Те измори, а шефовива. Дискретно малци, да не биде многу, врз самото месо. Добро, е вака да ти помогнам. Не, ама си прецизен човеч. Неко кажеш, не знам дали ти кажа. Не. Ако не се гледа музика, ако не се слуша музика на телевизија, обавезно е пуштен каналот, ова што е 24 Kitchen. Аха, значи само, гледате... Само Джири, Оливер, ова, она, таму... Значи, таму гледате како се готви, што се, се декорира, значи сепак се едуцирате во делот на, на храна. А, и да декорираш уште повеќе се, аха. Едно. А горе треба од озгора да се стави, така е рецептот, така? Па ни импровизира. А, супер. Супер. Луѓето ќе се збунат, ќе мислат дека е нешто благо ако ги нема овие
зеленчуци. Така изгледа. А ова нешто креативно. Да, супер, одлично. Епа, драги наши гледачи, видовте значи како сето ова се припрема прави. Ете дека Јордан се покажа дека сепак може би, нели, иако вика дека не сака многу да готви. Аплоуси за шефовите, значи се погрижија, ете, да го научат нешто како некој рецепт да подготви дома, да изненади сопругата. А ние ќе го држиме за збор да го направи рецептот и да чекаме одговор дали го направил или не од неговата сопруга. Ете да малце ја замени во кујната. Са може би неќе да готви, меѓутоа е добро понекогаш да направи некакво изненадување. Така ли е? Така е. Така. Добро. Е, сега ќе одиме. Сега ќе одиме да го пробаме рецептов дали успешно беше направен, а ќе у меѓувреме ќе го пробаат и шефовите, па ќе кажат оценка дали бил добар мајсторов во подготовките или не бил добар. Ајде да видиме. Браво. И еве, драги наши гледачи, се префрлитме во ВИП-от во ресторан Моклиште, каде што со мојот гостин ќе поразговараме уште малце, меѓутоа и ќе го пробаме рецептот кој тој ета се обиде да го научи и да го подготви, па да видиме што направил. Еве, сега ни доаѓа и шефот на кујната. Ајде, шеф! Специјалитетот. Да видиме. Да. Ајде, ова е значи специјалитетот. Супер! Да. А, за мене стигнала и рибата. Да, добро, јас како што кажам, да. Сега сме во таков месец пред Великден, така да јас би сакал да постам, но еве сега да ти ќе пробаш, ти ќе пробаш. Што си направил, дали ќе те биде леле леле. Се речи ми отвори работа, жена ми да ме тера да готвам. Чека да видиме. Одлично. Пробавте? Сега да го пробаме, не да пробаме. Ајде, пробај да видиме. Ајде, шеф Кико. Шеф Кико, што ќе каже за рецептот? Ако останам без работа, значи да знам дека ќе ме примате кај вас во кујната. Да. Да помагам. Како е? Пет. Има ли доволно сол? Да. Добро. Одлично. Се е доволно, се е помага. Супер. Во ред, ви благодарам многу. Ние ќе останеме уште малце да поразговараме со Јордан. Фала, фала ви многу. Браво и благодариме. Фала за гостопринството и за професионализовот. Ви благодариме и ние. Секако дека ќе дојдеме. Живи здрави. Благодариме. Ете, значи шефот не удостои со неговото присуство и донесе тоа што Јордан направи. Морам да кажам дека супер си. Џабе само викаш мене не ме бива. Значи те бивало. Не реков дека не ме бива. Реков дека поради жената не можам да дојдам на ред да готвам. А не ти дава ти ја купи на кујната сакаш да ми кажеш. Што тоа е добро. Добро, а? Значи, пак сакаш да се извлечеш, да не готвиш, ама да. Ова можеш да го направиш тоа. Одличен специјалитет. Иако, кога се договаравме, има доста процедура, знаеш, има некои специјалитети кои што лесно се памтат. Ова бараше малку поголема концентрација, но истуркавме до крај. Да, истурка до крај и се јас штубо ќе си го издам, а за тебе те риба. На здравице, јас ќе јадам риба, да. Подготвија и така. Кажи ми што да очекува публиката следно од тебе? Има ли нешто, некој план за брзо време кај тебе? Па, наскоро ќе излезат една до две нови песни. Едната беше за ќерката? Заедно, да, мислам дека и таа ќе оди во етер, но ќе видам дали таа сега ќе оди, како што кажав. Заедно со две нови видеа, обично гледам да првите 6 месеци од годината излезе нешто ново. Летниот период е презафатен со доста прослави, доста веселби, време кога се прават многу свадби најчесто. И во вториот период од годината, обично и тогаш пуштам во етер нешто ново. Така, константно јас во текот на една година знам да ја изненада мојата публика и да кажам дека, ете, освен тоа што е направено до сега, нон-стоп нешто креирам. Не би сакал да откривам сега детали. Кога ќе биде сето тоа спремно, готово, ќе биде информирана македонската јавност и целата моја публика. Така. Уште едно прашање имам до тебе. Да не беше пијач, што ќе беше? Ќе бев нешто повторно кое што ќе... кое што ќе...
Бе, може ке бев кувар. Може ке бев Джейми Оливер. Ке бев професионалец во нешто. Да. Без разлика што и да бев. Ке бев сигурно професионалец и ке бев сигурно човек кој што ке направеше одредени промени. Во политика би се вмешал ли некогаш? Не. Не. Не се гледаш таму? Не. Јас сум човек патриот. Бидејќи сметам дека секој нормален човек треба да си ја сака својата татковина, дедовина, своето место, својата држава. Мислам дека политиката бара и нешто друго во карактерот кој што јас го немам. И сепак не би бил политичар. Не, не. Значи ова искрено кажано. Еве го штедни од куварни. Но не се знае. Не се знае никој што. Да. И како? Одлично. Одлично, одлично шеф. Се труди. Браво. Браво. Секоја ви чест, ви благодариме за гостопримството. Да. Ајде, сега за крај што ќе препорачаш на нашите гледачи? Па мене ми беше навистина прво чест и задоволство што разговаравме ово, се подруживме доста. Да. Иако мислев дека ќе имаме кратко интервју, но испадна да го поминеме цел ден заедно. Лоша бев, нели? Не, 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 одлично. Ви посакувам, знам дека доста сезони обстои во вашата емисија. И ви посакувам уште многу време да обстојува, да имате убави и квалитетни гости кои што ќе шират позитивна и инспиративна енергија и мисла. Пред се да сме сите здрави и живи. Тоа е најважно. Знаеме каде живееме, свесни сме во какво општество и во каква земја и во каков систем. Но треба сите да се трудиме да се трудиме да бидеме подобри. Да се трудиме да бидеме поквалитетни. Затоа што само со квалитет може да бидеме генерално подобро општество за сите. Така. И да не гледаме да работите поминато денес за утре. Затоа што се што е такво направено, мислам дека нема не може да роди со резултат. Така. Тоа би била мојата порака, да бидеме подобри граѓани, професионални и политичарите кои што се задолжени да го водат ова општество, да донесуваат најдобри и најдобронамерни политики за сите луѓе што живеат во оваа земја. Затоа што сведоци сме дека секоја година народот ни се иселува масовно, поготово мојата генерација. И мислам дека тоа е најголемиот проблем со кој што треба да се занимаваат политичарите и да се трудат тоа да го на некој начин подобрат. Затоа што ако вака оди, јас искрено да бидам, не гледам дека нешто може да биде добро. Така. Значи тоа е твојата порака. Да. Ти благодарам што ете не ме врати покрај тоа што те едноставно непланирано те сретнов. И што ете, искористив момент да те снимам во Trend Live, па здравје Боже, да се гледаме само за убави работи. Да се гледаме за убави. Да. На здравје. Ајде, на здравје. Драги наши гледачи, ние тука некаде и ќе се одјавиме со Јордан, ќе останеме да ете, уживаме во овие прекрасни специјалитети, а вас ќе ви посакаме секое добро, бидете здрави, живи и секако сакајте се себе си, меѓутоа сакајте ги и другите. Секое добро и се гледаме во наредно издание на Trend Live.